како директор на јавното предпријатие, должноста почнав да вршам од 17 мај 2013 година и ќе се осврнам на досегашното 7-месечно работење колку што сум јас на таа позиција. Значи, на самиот крај на 2013 година, јас као предводник на тимот на јавното предпријатие Парк и зелена општина Центар, заедно со службите, успеав, сакаме да дадем отчет на оперативното и финансиско работење за изминатиот период од 7 месеци, како што напоменав. Првата задача која што ја преземавме беше финансиски да го консолидираме предпријатието, бидејќи истото имаше затекнати обврски, кои што нормално требаше да се подмират, бидејќи оставени од предходното раководство. При тоа исто требаше оперативно да го организираме теренот и пред се да ги воведеме поволностите кои што беа ветени во предизборното ветување, а тоа е бесплатен паркинг за жителите на Општина Центар. Предводејќи го тимот во изминатите 7 месеци, успеавме да ги намалиме обврските према добавачите во износ од 9 милиони денари и да се сведеме само на тековно работење, односно подмирување редовно се што ни е во валута. Преку поставување на добра организација на теренот, успеавме да ја подобриме и да ја стегнеме на платата на терен и пред се со добри анализи внатре во предпријатието, успеавме да ги скратиме непотребните трошоци, со тоа да завршиме, да ја завршиме годината со расчистени на сите заостанати обврски кои што ги имавме во изминатиот период и, како што спомена градоначалникот, оваа година да не ги искористиме субвенциите и да заштедиме во општинскиот буџет дополнителни средства околу 6 милиони денари кои беа предвидени за оваа година и воедно воопшто да не побараме субвенции за наредната година. Исто така сакам да напоменам дека во изминативе 7 месеци направивме многу поволности на граѓаните кои доколку би се наплатувале дополнително би донеле приходи во јавното предпријатие, но бидејќи ние се откажавме се со цел за да овозможиме поповластен и бесплатен паркинг на жителите на општинскиот центар, сакам само да ги набројам. Значи, на средината на јуни, по добиената согласност од Советот на Општина Центар, воведовме бесплатно паркирање за сите жители на Општина Центар. Потоа, воведовме зголемување на паркирни часовите на гостинските М-карти од 30 на 90 часа за само 300 денари, со што овозможивме на сите наши жители да можат на своите гости кои доаѓаат да имаат повластени паркинг часови за паркирање. Уведовме М-карта за грижа за стари и изнемоштени лица кои се жители на Општина Центара го имаат потреба од грижа. Ја намаливме цената во катната гаража, со што направивме поевтена и подостапна за нашите корисници. Ги укинавме правилото каде што, според мене, тоа е најбитно до сега, повластена паркинг жителска карта беше само за станбена единица. Сега таа важи за секој жител на Општина Центар. Уведовме повластени паркинг карти за жителите кои не се жители во Општина Центар, имаат стан или имот во Општина Центар, а или се со привремено живеалиште. И продолжиме да овозможуваме бесплатно паркење без надоме за лицата со посебни потреби. Со овие поволности предпријатието жртвуваше доста од своите приходи, кои доколку не се сменеа работите, ќе се наплатува од жителите на Општина Центар. Но и покрај тоа јавното предпријатие успеа да ги задржи приходите на зависно ниво и на некои места, односно од некои ставки да ги зголеми. Искрено сум горд и на покрај успешното санирање на сите обврски успеавме и на крајот на годината да возможиме дополнителна финансиска помош на Кошаркарскиот клуб Работничко, исто така беше затекнат во тешка ситуација и заедно со општината да помогнеме тој да продолжи да ги бележи успесите кои што ги бележил во изминатиот период. И највеќе на се ме радува фактот што успеавме да не побараме субвенции за оваа година и за наредната година во за јавното предпријатие.